За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите компири со фета сирење. Претходно излупените компири со алатка ги длабиме за полнење. Тавата за печење ја попрскуваме со масло за јадење. Ги редиме компирите во тавата. На крупната страна од рендето во длабок сад ги рендаме издлабените делови од компирите. Главицата кромид ситно ја сечкаме. Лентите свински врат ги сечкаме на коцки. На загреано масло во тава на оган го ставаме исечканиот кромид да се пржи. Посолуваме. Откако кромидот ќе омекне, ги додаваме парчињата свински врат. Потоа ги додаваме ренданите компири. Го додаваме и путерот. Ја тргаме тавата од оган. Босилекот ситно го сечкаме. Го додаваме во тавата. Потоа го додаваме фета сирењето. Посолуваме. Со филот ги полниме издлабените компири. Кашкавалот го сечеме на осум ленти. По една лента ставаме врз секој полнет компир. Во тавата налеваме 100 милилитри вода. Попрскуваме масло за јадење. Ја затвораме тавата со алуминиумска фолија. Ја ставаме во ревна. Печеме 40 минути на температура од 200 степени. Чинијата за сервирање ја украсуваме со листови зелена салата и црвена зелка. Потоа на чинијата ги сервираме компирите со фета сирење. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 70-ина минути.